Владата на Република Северна Македонија објави јавен повик преку кој секој студент ќе може да добие 250 евра, односно 15.300 денари, за набавка на електронски уред, како што се лаптоп, таблет или некој друг сличен уред. Премиерот Христијан Мицковски упати апел до сите студенти за аплицирање на јавниот повик, кој ќе трае до 1 јануари 2026 година. Денеска е објавен јавниот повик и ги повикувам сите студенти да аплицираат, мислам дека се 55.000 на број. Тоа што го ветувавме, тоа и го исполнуваме, 12.300 денара, мислам, добива секој студент за набавка на електронски уред. Не сакавме, како многу влади во минатото што правеа, тоа да го правиме пред изборите, затоа што да не биде сфатено како, ете, поинакво однесување, неетичко однесување од страна на владата. Чекавме изборите да завршат и да го објавиме официјално да завршат со одлука на Државната изборна комисија и да го објавиме овој повик, така што ги повикувам студентите да се пријават на овој јавен повик, кој што е отворен до 1 јануари 2026 година.